Почитувани гледачи, драги пријатели, добро вечер. Еве е недела денеска, 21 часот. Повторно сме заедно во нашата и ваша емисија. Продолжуваме да ги следиме интересните записи во Библијата, во Свето Писмо. Сакам да ве подсетам дека во минатото проучување зборувавме за еден Божи човек, Енох, кој жив отишол на небото, а го спомнавме и Сит. Оној син кој бил даден на Адам и на Ева после убиството на Авеля. Вели Библијата дека кога се родил Сит и од негова генерација повторно почнало да се спомнува името Господово. Така да може да кажеме дека Сит е симбол на оние позитивните луѓе. Го спомнавме исто така како што се сеќавате и зборувавме за Енох. Божи човек кој на 65 години добил син, односно дете, и уште 300 години тој еднакво живел според волјата Господова. Така да, рековме дека денеска Енох се наоѓа на небото, зашто Господ го зел. Сега ќе одиме еден чекор понатаму. Библијата зборува дека животот продолжил, но луѓето продолжили како грешни луѓе. Едноставно, земјата во тие мигови ја притискале, може да кажеме, била притисната двојно, со двојно проклество. Прво, ги почувствувале, ги носили со себе последиците на Адамовиот грев. Секако и вториот грев кој се случил, односно тоа било братоубиството кога Каин губил својот брат Авел. Сепак, иако проклеството на гревот продолжило и таа помисла дека се случило првото убиство, земјата, почитувани гледачи, се уште имала благослови. Се уште речињата, планините изобилувале со цвекења, субови пейсажи, луѓето живееле долго, 200, 300, 500, Матусел живел преко 900 години. Зборуваме сега за предпотопниот свет. Така да, се уште се чувствувале тие големи благослови. Стеблата биле убави, големи, високи, со убави фиданки и така натаму. Човечкиот род се уште имал многу од својата првобитна мудрост. Значи, биле благословени, биле мудри, интелигентни, но, на жалост, тие таа мудрост ја злопотребиле. Тие предпотопни луѓе, на жалост, кои имале многу дарови, секако една група на луѓе го славеле Господа, но поголема група на луѓе едноставно толку се изопачиле, што, како што ќе читаме малце подосна, Господ повеќе не можел да ги поднесува и да ги трпи. Златото, среброто, скапоцените камења и скапоценото дрво ги употребувале, градејќи од нив себе си станови и куќи, се труделе да се надминат еден со друг во украсување на своите куќи и на своите станови. Библијата зборува, Исус кажува, како што вбреше во времето на Ној, луѓето градија, јадија, пија и го заборавија Бога, така ќе биде и пред доаѓањето на Исуса Христа повторпат. Тоа Исус јасно го кажува во Евангелието според Матија. Тоа јасно ни е голем знак. И денеска што правиме ние како луѓе? Градиме. Мислиме дека вечно ќе живееме. Се надминуваме кој, од која куќа да биде поубав, од комшијата кој има на 3 спрата, јас ќе направам на 4, на 5, на 8. Тоа ако купил ваков автомобил, јас ќе купам дупло поскап и поубав. Значи, и ние денес како генерација сме слични на генерацијата во предпотопниот свет. Меѓутоа, во ред граделе куќи, но го заборавиле Бога. Не е грев да градиме куќи, почитувани денеска, да имаме, работиме, не крадиме, Бог ни дал памет, ни дал здравје и не работиме. Сето тоа е добро. Не е грев да градиме куќи. Не е грев да се жениме, да се мажиме. Но гревот е ако го заборавиме Бога во сето тоа. Ако не кажеме, фала ти Боже за благословите, се е од тебе. Ние сме само твои пристави, твои управители. Тука е проблемот. Ѓавол сака да не замае. Ѓавол сака да го насочи нашиот поглед кон земните работи. А од друга страна доаѓаат болести, војни, крвопролевање. И човекот едноставно нема време за Бога. Луѓето го заборавиле Бога.
Но што направиле? Пошеле да се кланјат на идоли, на кипови, во зелените полиња и под сенките на прекрасните раскошни стебла им подигале олтари на своите идоли, кои ги правиле од злато, од сребро, од камен. Гледате, човекот мора да има некоја представа пред себе. Или ќе се моли на живиот Бог, или ќе направи идоли, а тоа се вика идолопоклонство. И атеистите денеска кои не верат во Бога, веруваат во материјални работи. Значи, тие мора да имат некој Бог. Дали тоа Бог живиот или некој богатство, за некој може би идол е куќа, имот, автомобил или бизнисот кој го има. Луѓето во тоа време го заборавиле Бога и се молеле на измислици што самите ги создале и поради тоа се подлабоко и подлабоко тонеле во злото. И сега читаме во прва книга Мојсеева, ова размислување, почитувани гледачи, се заснива на прва Мојсеева, 6 и 7 глава. Еве што пишува овде во 6 глава, 5 стих. Виде Господ колку е голема расипаноста на човекот на земјата и дека секоја помисла во неговата памет постојано само зло. А земјата се израсипа пред лицето на Бога и се наполни со неправда. Кога се вели земјата се израсипа, не се мисли на почвата, него оние кои живееле на земјата. Денеска, на жалост, ова почва на која ние живееме е веќе изопачена и расипана и загадена, би рекле, од разни пестициди, од разни нечистоти. Затоа Бог, вели Библијата во Откровение 21 глава, кој ќе дојде Христос, ќе направи, ќе обнови земјата и Бог ќе создаде ново небо и нова земја, каде што ќе владее правда, каде што ќе нема смрт, болки и разделби. Гледате сега што се случува. Господ гледа на земјава, иако Господ забранил да луѓето ги прекршуваат, им дал наредби, им дал правила, но тие воопшто не мареле за тие Божји упатства. И среде таа голема изопаченост, реков, луѓето живееле по стотици, 200, 300, 500 години. Тука се нашол, имало и Божји луѓе. Еве ќе спомнам сега Матусал, и Ное, и многу други се труделе да го сочуваат знаењето за вистинскиот Бог и да го задржат поројот на моралното опаѓање на злото. 120 години Бог му дал на Мојсеј прилика и му рекол: «Еве, Мојсеј, ќе ти дадам нацрт, правила, димензии, направи брод, кај што ќе влезат сите добри луѓе». Тоа е Матусал доаѓал со синовите и тој помагал. И Матусал, кој живел 960, ми се чини, 9 години. Не ме држите за збор, но тука се некаде годините. И Матусал помагал. А Ное, бидејќи имал 3 сина, не можел сам да ја гради таа голема градба. Требало многу дрве да се донесат, требало многу даски, штици, то требало да се направи. Тоа било грдосија од брод. Еве ќе ви спомнам колку бил бродот долг. Значи, инженерот или тој кој го проектирал бродот, почитувани пријатели, драги гледачи, бил Бог. Бродот бил долг 150 метри. Бил малце доле како конус, односно заострен. Личил како денешните бродови. Широк бил 25 метри. Висок бил 15 метри. На 3 спрата бил. Еве да имате една представа. Сите гледате фудбал, верувам, и знаете едно игралиште како изгледа. Денешните професионални игралишта, стадиони за фудбал, изнесуваат 105 метри, а оние помалите 70-75 метри. Значи, две игралишта со средна должина. Толку бил бродот долг. Рековме широк 25 метри, висок 15 метри, на три нива. На три нива. А у средината имало врата. Озгора имало кров, но имало така распоред направено да природна светлост влегува внатре. Тогаш немало фенери, немало струја, немало батерии. Едноставно, Бог му ги дал тие димензии и правила како да изгледа бродот. Додека Ное работил, почитувани, додека набавал материјал и го поставувал, ја поставувал основата на тој голем брод, Ное проповедал. Им кажувал на своите селани, на своите сограѓани, дека Бог земјава ќе уништи со вода. Што мислите, дали луѓето му верувале? Никој не поверувал. Оделе кај него, се мајтапели, му рекле: «Ное, ти да не се напил нешто».
Ти си остарел, па сега зборуваш некои чудни работи. Каква вода! А брдот бил поставен почитувани на некој брдо повисоко. Е, ние од Кавадарци знаеме што значи витачот. Тоа е горе према Кожув планина, една полјанка широка, тоа е на висина горе, значи према јужниот дел од Кавадарци, постои витачот го викаме. Замислете да правите брод на витачот горе. Треба многу вода да дојде за еден ден, ако тој брод сакаме да заплови. Но тука имало две димензии. Да се испита верата на Ное и верата на народот. Дали ќе поверува во проповета што Ное проповедал 120 години. Тоа бил искушени за Ное. Доаѓале луѓе му верувале, Ное, па гледаш, нема дожд, а камо ли да дојде голема вода и тој брод да заплови. А дотогаш, почитувани пријатели, немало такви врниш. Еве, денеска во Кавадарци, сега моментално врни во Кавадарци. Во Кавадарци, може би кај вас. Тогаш немало такви дождови. Библијата вели дека јака росат пагело наутро и таа намокрувало или наквасувало земјата да имало плод, да имало трева. Така да ова наредба што Бог му е дал на Ное на тие димензии, значи градењето на ковчегот навистина било интересно. Бог му рекол на Ное да набави чемпресово дрво или така наречено гофер дрво. Тоа дрво е многу издржливо, издржува вода, не гние, зашто брдот, почитувани гледачи, 40 дена ќе паѓа дожд од небото и од земјата ќе изверат големи вулкани и додека брдот, односно водата, не се скрос намали, не пресуши, ќе помине една година и неколку денови. Така да тоа дрво морало да биде издржливо. Секако тоа дрво било премачкано со разни смоли, како денеска ние што ги фарбаме дрвјата со фарба, за да не изгние така лесно. Но, што се случувало? Сепак вели ковчегот сам по себе не би можел да ја одоле на бурата, што требало да се урне врз земјата, само Бог можел да ги спаси своите слуги на вознемирените бранови на силната вода. Тој брод не бил управал со некој кормилар, некој капетан. Сам Бог го управал брод и го чувал да не се скрши. Замислете какво било тоа од земјата, како Герези. Вода извирало, 150 метри вода во висина, озгора вода, оздолу вода, 40 дена. И водата, вели, потопи се. 7 метри дошло вода на највисокиот тогашен врв во тоа време. И се она што не беше влезено во бродот, вели Библијата, загина. А можеле да влезат натре? Во наредната емисија ќе зборуваме што се случувало после потоот. Меѓутоа, еве сега да споменеме уште неколку фрагменти од ова случка. Замислете, последниот 119-тиот ден, Ное стои тука на платформата, дошле луѓе и тие знаели, ги броиле деновите, дека Ное кажал 120 години ќе поминат и замислете дека последен ден, пред да дојде 120-та година, Ное ги повикува своите мештани, им вели пријатели, комши, тука били негови можеби роднини, бртучедовци, ајде влезете, што ви смета? Ное, немој. Меѓутоа, предходно, зашто луѓето не влегле, Бог ги потикнал животните да дојдат. Не сите животни. По 7 пара од чистите и по 2 пара не чистите. Кога зборувам за чисти, за нечисти животни, почитувани гледачи, тој збор е библиски. Чисти се оние животни кои се за употреба, за јадење. Они кои преживат и кои имат на копитата раздвоени. Знаете како козата, овцата и така натаму. Од тие влегле 7 пара, а од нечистите по 2 пара. Зошто од чистите по 7 пара? Затоа што Ное користил храна година дена од тие животни во бродот. Но и да го сочува семето, вели Библијата, за нас како генерација после потопот. Кога доаѓале животните две по две, влегувале машко и женско, се појавиле филозофи луѓе, а некои прашувале како е тоа чудо. За некои животни воопшто до тогаш не ги виделе, како изгледат.
Но Бог ги потикнал да дојдат и да влезат лав, мечка, не биле штетни и крвожедни за луѓето. Си влегле внатре, имало полици каде биле стационирани. Птиците горе имало прозорци, зашто имало посебен кров. Влегле внатре и природна светлост, вели, го осветлуваше бродот. Луѓето се прашувале, откаде сега тоа е? Боже чудо, ајде да влеземе и ние. А филозофите им велеле, како не ве срам, зарем ке му верувате на тој човек со бела брада и бела коса? Па Ное нешто не е во ред со него. Каков дожд, каква вода, тој е невозможно. Луѓето почна да ја посматра таа голема градба. И замислите, некои сакале да влезат, но се плашеле, се срамеле од другите. Зарем денеска не сме слични ние како генерација почитувани гледачи, колку луѓе сакаат да поверуват во Бога, колку луѓе сакаат да одат во црква, но се срамат од комшиите, од пријателите, од кумовите, од роднините, да не го прогласат дека е нововерец, да не му стават етикета на гръб и ти ли ке одиш во црква. И знаете, луѓето се стаписуваат, луѓето се повлекуваат во себе. Меѓутоа, Бог оно што го каже од почитувани гледачи, секогаш го исполнува. Замислете, поминуваат и последните часови. Ное се збогувал и им рекол, пријатно, пријатели, јас морам да влезам внатре, времето истече. И ангел Господов дошел од небото и ја затворил врата. Тоа било, замислите каква врата. Тешка, оловна. Бог ја затворил вратата и ја запечатил. Немало квака ни однатре, ни однадвор. И замислите сега, поминува последниот ден во 120-та година. Ное внатре, поминува прв ден, втор ден, трет ден. Доаѓаат луѓето од надвор и му тропаат и му велат, Ное, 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 зошто не излага? Ништо од твоето проповедање, ништо не се случува, се си е нормално. Луѓето оделе на работа, се враќале, живееле раскошно. Некои го зафракавале, го завитлувале, што се вели. И за Ное тоа бил испит, почитувани гледачи. Дали Ное ќе остане навистина верен до крај. Но, кога останал шестиот ден, седмиот ден, наутро се појавеле темни облаци од исток, мали како дланката. Луѓето почнале да гледаат, дотогаш не виделе облаци. Си рекле меѓу себе, може би во право Ное што ни говори, што ни зборуваше. Меѓутоа, повторно се јавиле филозофи кои рекле, тоа е природно, еднаш во 100 години такви облаци да се појават. И повторно ги разобедиле. Но како одминувало времето, часовите, се повеќе и повеќе темни облаци. Се слушнале, ги виделе првите капки на дожд. Луѓето биле веќе зачудени и уплашени. Пошало да грми, пошало да врне многу. Луѓето биле избезумени и уплашени. Некои очено се обидувале со сила да влезат во ковчегот, отишле дома, ги собрале најважните работи, може би зеле пари, злато, и дошле кај бродот и почнале да тропаат и му велеле, Ное, отвори, сега веруваме дека си бил во право. Некои покушали со сила да влезат во ковчегот, но цврсто изградената структура одолевала на нивите обиди. Други се фаќале за ковчегот додека побеснетите бранови не ги однеле или пак биле оттргнати и смачкани. Водата се повеќе се појувала и од земја, големи геризи на извори, како вулкани, озгора и оздала. И водата толку надошла, скроз почнал да го крева бродот. Луѓето кои биле најхрабри, најјаки, се држеле за некои делови од бродот. Но како таа голема платформа на бродот, рековме 150 метри долг, широк 25 метри, висок 15 метри, меѓутоа внатре имало терет. Колку животни? Замислете, колку животни и птици имало внатре? А само 8 души на луѓе. Ное, неговата сопруга, трите деца и трите снаи.
Ете, тоа бил товарот кој Господ го чувал. Масивниот ковчег затреперовал во сите свои спојки, додека лунјавите ветрови немилосрдно ги шибале и го фрлале еден на друг бран. Криците на животните што се наогеле во него зборувале за нивниот страв и вознемиреност. Кога бродот се подигнал, животните пошле да испуштат крикови и тие биле уплашени. Но сепак бродот мирно пловел, зашто Исус Христос управувал со него. Замислите, некој му нуделе злато на Ное и му рекле: Ное, веруваме сега. Еве ќе ти дадеме 100 кила злато. Само отворија вратата. И да посакал да ја отвори вратата, почитувани гледачи, Ное не можел, зашто сам Бог ја запечатил. Бог ја затворил големата врата. И затоа Исус вели, како што беше во времето на Ное, така ќе биде и при доаѓањето на Синот човечки. Често луѓето и животните се бореле меѓусебно за некакво малечко место, каде што одвојми може да станат со нога на цврста почва, додека брановите не би ги голтнале. Значи, доле на земјава, се уште луѓето се бореле. Тие што може да одедат на некој древе се качат, на некој брда побегнале, но за кратко. Зашто водата се повеќе и повеќе се кревала. И 7 метри дошла водата на највисокиот врв во тоа време. И секое човечко существо беше потопено и загина. Само оние 8 души кои му верувале на Господа. Почитувани гледачи, драги пријатели, како ќе биде во последно време пред второто Христо доаѓање? Слично, ќе градиме, вели Библијата, ќе се жениме, ќе се мажеме. Не гледам грев во тоа, но ако не го ставиме Бога на прво место, тогаш ние ќе бидеме себични, алчни. И само ќе гледаме за овој свет, за оваа земја, а знаеме дека се е поминливо и пропадливо. Слична состојба постои денеска. Се претерува во се што е инаку дозволено. На апетитот му попуштаме без никаква ограда. Они што тврда дека се Христови следбеници, јадат и пијат со пијаниците, додека нивните имења стојат во црковните книги на почесно место. Постои во Библијата една изрека: ајде да јадеме и да пиеме, зашто утре ќе умреме. Денеска човекот се претворил во стомак само да јади да пие. Не мисли за утре. Да, треба да јадеме и да пиеме, умерено. Алкохол никако, зашто тоа е штетно. Бог рекол, алкохолот ги оштетува нашите мождени келии. Бог создал во природата прекрасно овошје. Денеска луѓето живеат само заради сетилните уживања и само за овој свет и за овој земјен живот. Претеруваат во се. Значи, денеска се помалку и помалку може да најдеме честити луѓе, добри луѓе, луѓе кои ќе се жртвуваат за другиот. Значи, измами, подкупување, кражби може да се сретнат на високи и на ниски положаи. Корумпирани, зборот корумпираност, може би модерен збор, ама ние добро го разбираме. Значи, корумпираност, кај што само со пари може да се добие нешто. Или мито, не мислам на името мито, туку мито, митаджии, подплатување. Тоа се одлики на ова генерација пред второто Христо доаѓање. Пред потопот Бог го пратил Ное да ги предупреди жителите на светот да се покајат и да ја одбегнат престојната опасност. Денеска јас и ти треба да бидеме Ное, почитувани гледачи, да го поменеме овој свет, а и себе си, да сватиме дека живееме во генерација пред второто Христо доаѓање. И затоа да не закупират земните телесните работи. Значи, едноставно, Бог и денеска ги праќа своите слуги да го предупредат светот да се приготви за тој голем настан. И денеска знаеме дека луѓето само мислат на овој свет, на овој живот. Од целокупното мноштво жителите што живеле на земјата пред потопот, само 8 души поверувале и ја послушале Божата реч. Дали нешто не асоциира дека пред потопот имало некаде преку 7 милиарди луѓе? А и денеска таа бројка се повторува. Според статистиката имаме некаде околу 7, повеќе од 7,5 милиарди жители на оваа земја. Но Ное проповедал 120 години
како проповедник на правдата и го опоменувал овој свет, односно тогашниот свет, таа генерација, дека Бог ќе измие земјата со вода. Сега Библијата кажува во Откровение дека Бог нема да употреби вода, туку оган. Тој факт, тоа го пишува во Свето Писмо и затоа, почитувани гледачи, сакам да ве насочам кон Библијата, кон Исуса Христа. Исус денеска не повикува. Во Матеј, во 11-та глава, тој вели, дојдете кај мене, сите кои сте уморни и натоварени, и јас ќе ве одморам. Се уште живееме во времето на милоста. Бог му дал на предпотопниот свет како генерација 120 години и тие ја промашиле таа година. Односно, не ги употребили тие години за покаяние и да дојат во бродот да бидат спасени. Кога времето на милоста за предпотопниот свет веќе помина, луѓето се уште се оддавале на возбудливи забави и на бучна веселба. Оние што имале влијание и власт, правеле се што било во нивна мок, со цел умот на луѓето постојно да биде окупиран со задоволство и уживање за последната свечена помена да не трогне нечие срце. Гледате, Бог сакал да ги потекне луѓето преко разни проповеди, Матусел проповедал, имало други верни луѓе, Бог ги повлекол во смрт, не дозволил тие да отидат во другата генерација, само Ное и неговите Симхам и Афет. Тоа биле тројцата негови синови, од каде се разгранува нова генерација на луѓе и денес еве има преку 7,5 милиарди жители на оваа земја. Зар во нашите денови не се повторува истото тоа пред наши очи? Овој свет ни нуди многу задоволства. Сето тоа е обвиткано во шарена амбалажа, со цел да не привлече, да го привлече нашето внимание. Но Бог вели, дојдете кај мене, сите кои сте уморни и натоварени. А кој од нас денеска не е уморен? Оптеретени сме со војни. Исус кажува во Мати 24 глава. Денеска гинаат и илјадници луѓе. Јас пред две години, точно пред две години, на ден, овие денови, бев пред две години, како денешен ден, бев во Украина. Шетав по улиците на Киев. Таму некаде 20 километри од Киев се наоѓа еден универзитет христијански, Буча. Бев таму 14 дена. Многу ми е јасно како изгледа тој народ. Миролјубив народ, добар народ. Има таму околу 43 милиони жители во Украина. Има преку 40.000 адвентисти. Многу цркви, многу собрани, многу радија христијански. Многу луѓе веруваат во Бога. Меѓутоа, ете ѓаволот најде рачка или причина да се судрат тие две страни и денеска да гинаат стотици и стотици луѓе. Библијата тоа го прорекла, но не мора тоа да се оствари, а ѓавол тоа го знае. И пишува во големата борба еден духовен писател по име Елена Вајт, дека ѓаволот преку војните ќе ги собере луѓето кои не се приготвени за Исуса Христа. Односно, кои не го предали својот живот или немале време, а преку војна нивниот живот ќе заврши. Ѓаволот ја знае таа тактика и тој вешто ги собере луѓето на своја страна. Како што, зарем во нашите денови не се повторува истото, додека Божите слуги ја објавуваат пораката дека крајот на светот е пред врата, светот целосно се оддава на задоволства и се стреми кон уживање. Денес има возбуди. Младите одат на игранки. Диско клубови вријат денеска. Еве, недела е. Полни се. Младите уживаат. На жалост, некои се и дрогираат. Во времето на Ное, световните мудрици тврдели дека уништувањето на светот со вода воопшто не е можно. Така тврдели тогаш филозофите. А денеска модерните филозофи велат, нема шанси да Бог ја уништи оваа земја со оган. Бог е љубов. И некои само се повикуваат на Божјата љубов. Да, Бог е љубов, но Бог е праведен, Бог е свет, Бог е Бог на правдата и на честноста, на милоста. Но Бог кој ја создал природата, оној кој ги создал нејзините закони и кој има власт над нив, може да ги употреби делата на своите раце да послужат за негова цел. И затоа, почитувани гледачи, да се насочиме кон Бога, да ја читаме Библијата, да му веруваме на Бога, зашто Бог е вистинит. Оно
тој што го кажал се исполнило дословно се до сега. Еве, и науката денеска ни потврдува дека постоело време во минатото. Ние го нарекуваме потоп, но тие велат дека имало некоја катаклизма. Зашто кога вршат ископување во земјата, наоѓаат фосили, а фосилите настануваат од некоја катастрофа кога се затрупани. Како, например, почва на земја, на песок, горе на 1000 метри, а истата почва и доле на испод 1000 метри. Или фосили од животни, од птици, од риби и така натаму. Значи, постоело во минатото некоја катастрофа и тие се затрупани, а токму тоа е времето, времето на Ноја, времето на потопот. И затоа, кога мислењата и заклучоците на филозофите ќе острануваат секој страф од Божјата казна, кога вероучителите ќе толкуваат дека настапува долги векови на мир и благословојба, и кога светот наполно обземен од работите и од задоволствата, со сејење и со градење, со насладување, со јадење и пиење, со веселби и забави, ќе ги отвори Божите опомени и ќе ги исме неговите вестници, тогаш одеднаш ќе се урнат во пропаст и нема да побегнат, вели апостол Павле во првото послание до Солуњаните. Значи, ќе се појават и во модерно време. Филозофи, црковни учители, тоа ќе бидат учители кои ќе имаат во рака Библија. И тие ќе читаат, мире, не може да се плашите. Бог не е таков како што го представуваат некои други. Ќе има време на мир од 1000 години. Да, Библијата зборува за време на мир од 1000 години, но на небото, не овде на оваа земја. До крајот на светот, почитувани гледачи, ќе има немири. Така пише во Библијата. Ќе има немири. Се повеќе и повеќе ќе има немири. Ние се молиме за мир. Да, убаво да се молиме. И се молиме сега за луѓето во Украина, да Бог го спречи тоа лудило. Но сепак, ќе има се повеќе и повеќе немири. Но ние треба да се приготвиме и да го сватиме тоа, дека тоа се знаци кои укажуваат дека Христос полека се приготвува да ја посети нашата планета и да ги земе, да ги евакуира сите оние кои денеска верно му служат, сите оние кои денеска живеат според неговите правила и принципи. И навистина, после тој голем потоп, бродот, вели Библијата, застанал на планината Арарат во денешна Турција. Затоа ќе зборуваме во едно од наредните емисии после потопот. Што се случило после потопот? Ако тие 8 луѓе биле верни на Бога, зошто генерацијата не продолжила и понатаму да го прославува Господа? Зошто денес има безбожници? Зошто денес има стотици и илјадници верски заедници? Тоа ќе го одговориме во нашите наредни друштвени и предавања. Значи, вечерва, почитувани гледачи, зборувавме и размислувавме за времето на предпотопот. Кога Бог решил да им даде прилика и време на милост од 120 години, да тој народ се покае, да размисли, но на жалост, Бог да им дал уште 220 години. Што мислите, дали би се тие поправиле? Не. Уште бетер би биле, полоши. Но Бог ете рекол, нека им биде време од 120 години. Тоа е наш, скоро два века наш. Тогаш луѓето живееле, рековме, 700, 800, 900 кусур години. Но Бог рекол, еве нека биде време на испит, време кога тие ќе размислуваат и да се вратат. Знаете, почитувани гледачи, ако имало стотици милиони луѓе кои би се обратиле, Бог не би пуштил потоп. Не би имало потреба од потоп. Бог би нашел друго решение. Може би грешните на некој начин би ги повлекол во смрт. Меѓутоа, само 8 души останале верни. Зато Бог морал да интервенира, да го сочува тој остаток, тоа малцинство од 8 души, да го сочува потомството за следната генерација. И Бог се решил на овој драстичен чекор да пушти вода, наречен потоп, и да го уништи тој тогашен свет. Била уништена и природата. Тие Божи убавини, Божиот рај, рековме во првото предавање, Едемската градина, Бог ја повлекол рајот на небото. Некој време, неколку години тој стоел, Бог го чувал влезот со ангел. Тука на самата меѓа
Адем и Ева и неговите внуци, внуци и паравнуци до ангеле и тој им проповедал, им рекол, деца, еве, ние со бабави таму бевме внатре, таму живеевме, додека не погрешивме. И тука пренесувале жртви. Меѓутоа, во дадено време Бог го повлекол, зашто постоела опасност, кога народот се намножил, да влезат во градината и да јадат од дрвото на животот и би останале вечити грешници. Но Бог повторно покажал милост, го тргнал рајот, односно Едемската градина. И затоа Бог го сочувал својот остаток од 8 души да, како генерација, бидат пренесени мислите за Бога. Еви ден денеска, се уште, ние размислуваме за Бога. И Божето име не е заборавено. Може би, по бројка, повеќе се тие што не веруват во Бога, но сепак Бог има една плејада на своји следбеници, кои чесно, искрено му служат и му веруваат. Почитувани гледачи, еве тука полека доаѓаме до крајот на ова наше вечерашно дружење. Ако имате некое прашање или идеја, предлог за што да зборуваме во наредните дружења, слободно напишете ми. Сакам да ви понудам една прекрасна книга, тоа е Новиот Завет, бесплатна е. Значи, ова книга, Новиот Завет, на чист македонски литературен јазик, на современ македонски јазик, овој Нови Завет е за вас. Пишете ми во порака, име и презиме, улици, број и место, и јас ке ви ја испратам ове денови по пошта. Овде имате и како конкорданс стихови, ако истражувате некој предмет, некој појам, одма веднаш имате стихови кои ве наведуваат во кои други книги може да ги пронајдете. Значи, прекрасен Нови Завет на македонски јазик. За вас е бесплатно, само ако се јавите и ако ги доставите вашите податоци, без обврска, значи, само податоци ми се потребни за да ви ја испратам книгата, односно Новиот Завет, на ваш адрес. Овде ќе најдете многу важни работи, ќе го најдете извештајот на Исус Христос, кој го спомнува случајот со Ное и со предпотопниот свет. Затоа Исус прави една паралела, како што беше во времето на Ное, така ќе биде и во времето на моето доаѓање. Така да, ништо не треба да не изненади денеска, почитувани гледачи, што ние ги повтараме, ги повторуваме истите грешки што ги правиле предпотопните луѓе. Но затоа тука е Бог кој сака да не освести, да не опамети, да не укаже, да не ги повторуваме таквите работи. Да му веруваме на Исуса Христа, да и веруваме на Библијата, значи на Светото Писмо, дека тоа е веродостоен настан. Не е тоа приказка за мали деца. Пајте, нема што да работиме и ќе прераскажуваме. И самата археологија потврдува дека потопот постоел во минатото. Пронајдени се многу докази. Не само овде на Блискиот Исток или во Македонија, и во другите делови на светот. Зашто целата земја била опфатена со вода. Како што ќе биде целата планета, односно ова наша земја, опфатена со оган, кога Исус ќе дојде по втор пат. Но не треба се плашиме, како што Бог предвидел заклон, место на заштита, а то бил тој голем брод, рековме 150 метри, долг широк 25 метри, висок 15 метри, секој кој ќе се покае можел да влезе внатре, но на жалост не влегле. Така да, кога Исус ќе дојде по втор пат, Бог ги евакуира своите спасени. Дели Библијата ќе ги земе на небото. Но на жалост една група на луѓе ќе останат овде 1000 години. И после 1000 години повторно ќе дојде Исус со спасените, со главниот град Јерусалим и тогаш ќе пушти Бог оган на жалост и се ќе биде уништено. Зошто да бидеме во групата на оние кои ќе бидат уништени? Кога можеме да бидеме во групата на спасените? Затоа вечерва зависи од тебе и од мене. Дали в своето срце, нашите мисли, ќе ги посветиме на Господ и ќе кажеме, Боже, прости ми, што може би денеска живеев тврдоглаво. Може би од денеска до денеска на преслот на моето срце беа материјалните добра. Од сега ти ќе бидеш центар во моите мисли. Помолете се со една таква молитва. Кажете му на Бога дека се сгрешиле. Тоа не е ништо страшно. Павле вели, јас грешен човек. Сакам да правам добро, но не наоѓам сила. Но силата е во Бога. Ако Божјата сила, Светиот Дух, не оспособи, ние ќе живееме како што Бог сака. Затоа, почитувани гледачи, без страв
и без устручавање, без срам, да му пристапиме кон Бога. Да го повикаме Исуса вечерва, да влезе во нашите мисли, во нашите срца, во нашите домови и тој да биде наш господар. И не треба да бидеме во страв. Кога ќе дојде Исус, ќе не препознае, зашто го носиме неговиот знак. А за знакот ќе зборуваме во едно од наредните дружења. Ми беше задоволство што можевме да се дружиме вечерва и посакувам добра ноќ, одморете се добро, Господ нека ве чува и ви закажувам нова средба во една од наредните вечери. Може би следната недела или некоја друга наша средба. Господ со вас, се гледаме, бидете одговорни и чувајте се. Пријатно!